за вашите излагања. Новинарот Горан Левков за 9 месеци испратил околу 400 барања за слободен пристап до информации со цел да ја заврши својата сторија по трагата на парите, истражувајќи на тема превработеност во општините. Генерално во државата институциите се затворени и многу тешко се доаѓа до информации кои се должни да ги дадат пред граѓаните. Согласни беа новинарите на денешната дебата истражувачко новинарство за да се дознае вистината. Дали успеавме, барем нашата работа како новинари ја завршивме, да потенцираме дека да потенцираме една сива зона, тоа беа општините, значи господјата Марта Томовска, а мислам дека не им се офатени во Министерството за информатичко општество и администрација, мислам дека бројките за околу вработување во општинската администрација ги нема. Ние тогаш ги обработивме, беа општините ги обработивме, комуналните предпријатија, главните издувни вентили кои што требаше да се полнат со партиски кадри. Според новинарот Зоран Витанов, истражувачкото новинарство е немашно ако институциите, медиумите и граѓаните се инертни. Во развините демократии истражувачките сторија брануваат јавноста, но во затворените таа е заспана, вели Витанов. Во Македонија мале бројот на новинари истражувачи, дури некои медиуми воопшто не прават истражувања. Уредувачките политики на веќе во јавноста профенираните редакции како провладини, ниту помислуваат да отворат програмски простор за новинарски трудови, кои би ги разобличувале незаконските или неодговорни действија на своите политички или економски ментори. И второ, поради дневните програмски конјуктури, нема подготвеност кај редакциите да одвојат наменски, финансиски и кадровски потенцијали на подолг рок за да негуваат програма на истражувачки истории. Нема собственици и нема уредници со такви ментални капацитети. Истражувачките новинарски истории во Македонија главно се финансирани од странски донатори во вид на проекти за подобрување на состојбата во медиумите и поголема транспарентност за работата на државниот апарат.